Моето патешествие низ руралните региони во Република Македонија, ете ме донесе и во незиниот седишен дел, во атарот на една од помалите рурални општини во овој регион, општина Росоман. Безброј пати сум поминувал низ оваа регија, патувајќи во правец на Прилепскиот дел од Пелагонија кон Тиквешија, а да не застанам на Росоманскиот зелен пазар, малку да одморам што се вели, да се видам со многуте пријатели што ги имам на овој пазар, да се помоабетам со нив, да се поприкажеме, како што вели народот од овој крај, да се речеме здраво живо, затоа, како што вели народот, едно видување е еден век. Е, иако Бога ми уште од порано, сам си велев на себе си, еден ден мора да дојдам во Росоман, во ова населено место кое, иако многумина го знаат како село, но кога човек ќе фрали поглед поодблизу што се вели, ќе забележи дека на оваа приградска населба можат да и позавидат многу, да, многу урбани, односно градски и приградски населби во Македонија. Предречи си неколку месеци кога последен пат наминав во Росоман, како секогаш така и тогаш, застанав на Росоманското пазарче да се видам со моите пријатели, да помоабетам со нив, да ги прашам за нивното здравје, како се по дома, како им оди пазарлакот и многу други нешта, со еден збор кажано да си го продолжиме муабетот онаму каде што застанавме. Како што предходно наполнав при мојата неодамнешта средба со моите росомански пазарџии, си разврзавме муабет и за летните селски слави кои се празнуваат овде во овој дел на Тиквишијата, посебно во населените места кои се распростилаат во атарот на Росоманската општина, меѓу кои и за летната селска слава во селото Росоман. Е, кога стана збор за летната селска слава на нивното село Росоман, моите домајкини росоманските пазарџи ме замолија да дојдам на гости кај нив на сам ден на Света Тројца, која секоја година паѓа во недела, а ова 2016-то господово лето, исто така денот се паѓа недела, но датата е 19 јуни. Ќе те чекаме да дојдеш. Немој да не си дошол и немој случајно да заминеш на друго место, во друго село да појдеш на гости, мислиму ја. И немој да си помислил да поминуваш по овој пат и немој да си наумил да застанеш овде, да се видиме и да си полафиме по нашки, по росомански, на шега ми велеа моите домајкини, росоманските пазарџии. Речено сторено, како и што се договоривме со моите росоманци, во нивното село Росоман дојдов на нивната летна селска слава Свети Тројца, но не на 19 јуни, туку 3 дена порано. Во петокот, на 17 јуни, како и што се договоривме со моите росоманци, да ги видам сите адети и обичаи. Пред колку време стои на оде во Росоман? Колку ли години сте чува? 86-та дојдоме, 30 години. Тува. Овде ќе? Момчето ти од овде, од Росоман? Не, и он си е од таму. Од Босилеја, да? После дојдоме черка со омаѓе, тува ние по неја после се населиме. Од која место од Босилеја? Јас сам Дукаце, вика се Лотва, а на Зарица бема жена. А село Тламино близко е? Близко е. Знам Горно Тламино, Долно, Караманица, Голе, се знам. Тарторија. Ти од кај си родом? Јас сум у Сирково родена, иначе населени сме од Пирот таму. Од Пирот? Да. Од кое место? Од Бабушница. Бабушница? Да. Алал да ти е, Зоране. Се гледа дека си селско дете, се гледа дека си од домаќинска фамилија, ама и од збор си бил. Навистина си велев, ако не дој, стои на зборот. Кога ќе намини по празников, нема збор да му прозборам, ми велеше 80 годишната Јулѓа, родом од селото Вепрчани, Мариовско, мажена во село Дуње, исто Мариовско, а во Росоман преселена пред 50-ина години. И си го почнавме муабетот на долго и на широко што се вели. Кога од ова село си од овде? Од тука. Овде си родена? Тука е родена, тука мажена, тука се. Да, да. Се е тоа тука. Да. Сега децата, нека се живи, се пораста, се оженија, се оделија. Мене ме оставија сама. Така. Домаќин немам. Така. Ми умре. Ами така дојде време да ми направиме што се вика. Да. Те служи здравјето? Добро, некако ме служи, ама румата ме многу нападна. Аха. Румата во коските. Така е, а бе работено од времето. Од времето обтеретено. Так. Нешто и румата многу ме мачи. Така.
е друго вака добро, али рубата, кај ќе вако време, народ така се спрема, оно дуе, нешто така се спрема за измена на времето. Па тогаш, па... Ума да ми кажеш, овари, че го пензичка земаш? Пензичка? Зима, зима. Немам. Пензичка земаш, пензија? А, пензичка, ете не ми се дослушува. Абе, добро, годините. Ти стала... Мала, мала пензија. Ема, мала, мала е. Так. Полека, помалку, па да до крајот не изчераме. Така, така. Да ти кажа, Луцко, може би малку чудно ќе ти биде и таму во моето село, додека бев девојче, имавме летна слава, Спасовден. А во селото Дујне, каде што се омажив, Митровден. И овде во Росоман, кога со мојот домаќин Трајко се доселивме, селска слава ни стана Света Тројца. А денеска таа се ја славиме. И покрај тоа што меѓу народот се верува дека овој празник е поврзан со душите на умрените, празникот Духовден спаѓа меѓу големите господови празници. Духовден е познат со повеќе имиња, како Духовден, Свети Дух, Света Тројца, Педесетница и така натака. Се празнува 10 дена по Спасовден, по Вознесението Христово, а 50 дена по Великден, по Воскресението Христово. Се вика и Педесетница не само затоа што се празнува 50 дена по Великден, туку и затоа што настанот се случил точно на еврејскиот празник Педесетница, што евреите го празнувале во спомен на денот кога Господ му ги дал на Мојсије законите во Синајската гора. Духовден се празнува 3 дена, а првиот ден од празникот секогаш е во недела. Ово е единствен од 12-те големи празници што нема пред празнување. Тоа се надоместува со фактот што во текот на целиот период од Великден до Духовден се чувствува празничното расположение. На овој празник редовно му предходи задушница што се празнува во сабота пред Духовден, кога се изведуваат повеќе обичаи што им се на покојните предци. Овој ден меѓу народот е познат и под името Мртва сабота. Овој ден се вика и Педесетница не само затоа што се празнува 50 дена по Великден, туку и затоа што настанот што му дава печат на овој ден се случил токму на еврејскиот празник Педесетница. Овие два празника, Пасха и Педесетница, се единствените што имаат основа на Стариот Завет. Евреите го празнувале Пасха како ден на излегувањето на еврејскиот народ од египетското робство, а празникот Педесетница го празнувале во спомен на денот кога Господ му ги подарил законите на Мојсије во Синајската гора. Во Новиот Завет, Пасхата станала празник на излегувањето на човекот од робството на гревот и на смртта и на влегувањето во вечниот живот, а Педесетницата во спомен на дарувањето на Свети Дух на апостолите. Тој ден апостолите биле на едно место во Ерусалим. Биле 12 на број, зашто испразнетото место на Јуда Искариотски го пополниле со Матеј, за нивниот број пак да биде 12. Кога 11 апостоли го избрале апостол Матеј како 12 апостол, одеднаш се слушнал силен шум од небото, како дување на силен ветер, се покажа Светиот Дух, ја исполнил просторијата, а потоа во форма на пламени јазици слегол врз апостолите. Овој момент е представен и на иконите во нашите цркви, каде што се насликани на едно место сите апостоли заедно со Богородица, а над нивните глави се гледаат пламени јазици што всушност го представуваат Светиот Дух. По овој настан апостолите започнале да зборуваат на разни јазици, а многобројниот народ што се собрал по силниот шум, каде што пред народот се појавил светиот апостол Петар, кој им објаснил дека тие луѓе се исполнети со Светиот Дух, што им го испратил Господ, ми велеше во разговорот мојата домаќинка Ѓурѓа Ѓургиевска. Сакам да кажам неколку збора во врска со домашните слави кои ги славиме. Имено, домашната слава е една од карактеристичните одлики на православното христијанско население. Имено, домашната слава е прослава која се прави еднаш во текот на годината и во подготовките, да речам, на таа домашна слава учествуваат сите членови на семејството. Имено, за домашната слава подготовките се прават неколку дена пред денот, самиот ден на славата, меѓутоа
Морам да истакнам дека своевремено, кога имаше многу население во населените места и кога доаѓаа многу гости, тие подготовки траја можеби и неколку седмици. Имено во подготовките во куќата се раскрева, се чисти, се средува, се припремаат работите, а од друга страна и за домашните се купуваат некои нови работи за да се подноват домаќините пред оваа слава. Во куќата пред славата владее свечена атмосфера и добро духовно расположение и радост во исчекување на доаѓањето на славата. Често пати се постава едно прашање што ние добиваме со прославувањето на оваа домашна слава, така да кажам. Одговорот е многу едноставен, дека добиваме се она што би изгубиле доколку не би ја прославувале таа слава. Пред се, со прославувањето на оваа домашна слава, се стекнуваме со чувство на сигурност. Од една страна, од друга страна, си потврдуваме дека ние не сме случајни дојдени на овој свет, туку имаме своји предци, имаме и своји корени. Овој настан во Светото Писмо, поточно во книгата Дела на светите апостоли од светиот апостол Лука, вака е опишан. Кога се навршија дните на Педесетницата, сите апостоли беа заедно и еднодушни. И ненадејно се чу шум од небото, како да идеше силен ветар, и ја исполни целата куќа каде што седеа. И им се јавија разделени јазици, како огнени, и застанаа по еден над секого од нив. И се исполнија со Дух Свети и почнаа да зборуваат на други јазици, онака како што им даваше Духот Свети да изговараат. Сите се чудеа и во недоумие се зборуваа еден со друг. Што ли ќе биде ова? А други, подсмевајки се, велеа, се напиле со сладко вино. Тогаш Петар стана со 11-те, го подигна гласот свој и им рече: «Луѓе јудејци, и вие сите што живеете во Јерусалим, знаете го ова и внимавајте на моите зборови. Овие луѓе не се пијани како што мислите вие, зашто е третиот час од денот, но тоа е предскажено преку пророкот Јоил. И ете во последниве дни, рече Бог, ќе излезам од мојот дух на секое тело и ќе пророкуваат синовите ваши и ќерките ваши и младичите ваши ќе имаат видения и старците ваши ќе сонуваат соништа и во тие дни врз слугите мои ќе излезам од мојот дух и тие ќе продолжат. И ќе покажам чудеса на небесата и знаци долу на земјата, крв и оган и чад. Сонцето ќе премине во темнина, а месечината во крв, и тоа уште пред да настапи големиот и славен ден Господов. И тогаш, секој што ќе го призовем името Господово, ќе се спаси, во својата беседа говореше Александар Попов, парохијски свештеник од Османската црква Света Троица. Кај јас во Росоман, иако гости се чека во недела, во вистинска смисла на зборот во минатото, а и денеска празнувањето започнува во недела предпладне, кога мештаните одат во Сръбската црква на Сръбските гробишта, каде што се раздава за душа, а според стариот обичај, додека не се раздаде за душа, не смее да се јаде, затоа што според старото верување, на овој ден душите на починатите се причествуваат. Ако се раздава за душа, секогаш се вели Бог да ги прости, нека им се најде за душа. До неодамна во нашето село имаше еден стар обичај, напладне на гробишта се одеше со дулиња и бардачиња, полни со вода и накитени со цвеќиња и масленинови гранчиња и ги раздававме на поблиски роднини, пријатели, но денеска сето тоа е видоизменето, ми велеше Марија Цветковска, по потекло од Лика, инако родена во Росоман. Ајде малку за детството што го имавте пред 40 години, убавината на животот во овде, кај во Росоман. Ово беше мала, бев овде 8 години дојдов, не познавав никого, се запознавле, имаше и другарки, другари, комши и немавме пријатели. Немавме пријатели, ама со нив поминавме детството овде, кај сите бевме како еде. И не имаше да зборувам мала.
Vratio se pred 16 godini, izlegao odavde i eve, na učilište i tako. Нашата селска летна слава, Света Тројца, од памтивека па се до ден денешен започнува на сам ден на Света Тројца, започнува во сабота, во попладневните часови. Го чекаме, така да речем, во три дела. Првиот наречен заслог, вториот е денот и третиот патерица. На заслогот прв како гостин, ако така можем да речам, секогаш доаѓа попот, некаде во првите вечерни часови, каде што во гостинската соба, на гостинската трпеза, со вино, босилеки и панагија, попот ја благословува славата, а потоа доаѓаат гости, роднини и пријатели, кои се од подалечни места, каде што се дава вечера. Христу Богу моли се даровати нам велију милос, Господу помолим се, Господи Исусе Христе Боже наш, благослови хлеб, пшеницу и вино и умножи во дом јесем, јако сјатије си сегданиње и присно и во веки веков. Амин. Кој ќе дашите? И се ја да крива. Е, ти ќе криваш се. Стој така. Во славу и чест, сјатаго великомученика Димитрија Мироточивого, стој. Приносим ти жертву си од пренебесни и мислени свој жертвеник, јако сјатије си сегданиње и присно, и во веки веков. Амин. Речи, велико име. Велико име. Света Тројца. Света Тројца. Пресвета Богородица. Пресвета Богородица. Помагај нам. Помагај нам. Велико име. Велико име. Света Тројца. Света Тројца. Пресвета Богородица. Пресвета Богородица. Помагај нам. Помагај нам. Велико име. Велико име. Света Тројца. Света Тројца. Пресвета Богородица. И помагај нам. Помагај нам. Еще молим се о милости, жизни, мир и здраве и спасени рабов Божи и мината. Живите? Да. Кажи. Зоран, Зоран, Теска, Теска, Здравко, Никола. Здравко, Никола, даруй мост. Злате, чекай. Злате, Злате, Сојна, Сојна, Ивица, Ивица, Ирена, Ирена, и Стефанија. Стефанија и како се викаше? Ангел. Ангел. Пак Драган. Драган. Аница. Аница. Даниел. Даниел. И Роксанда. Роксанда. И како се вика? Аница. Натали. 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 Дарим Господи. Живот, здравје, касни малце. И спасение, молитвами. Святи Отец наши Господи, Исусе Христе Боже наш, помилуй нас. Амин. Ајде помогнете сега да се скрши. Лачето така трга тргите, ако и ти ти. Ајде, вати. Празнувањето продолжува во неделата. А овој дел го нарекуваме денот, каде што на гости доаѓаат роднини и пријатели од поблиските населени места, а некаде предпладне, да речем околу 8-9 часот, даваме појадок, потоа ги чекаме ракиџиите, тоа се гости кои се дојдени во селото, тие се пречекуваат со така наречено селско мезе, налик на шопска салата, и селско мезе направено од различни местни производи, придружено со добра оладена росоманска ракија и со црно росоманско вино, а до самиот ручек, кој се дава некаде после 2 часа од попладне, сите гости задолжително заминуваат на Срцело, каде што е сиот народ. Ми велеше мој домаќин Иљо Стојановски. Чапни го, од кај си родом? Росоман. Селанец по нам откажено? Што дали? Стар граѓанин. Стар граѓанин. Ајде вака овај да ми кажеш како беше славата Свети Тројца за во Росован пред 30 години. Многу поубаво беше. Со весел беше, свадби, со свирки, со оро на Срцело. А сега нема ништо. Меѓутоа пак село овој живо, полен на сега е живо, ама многу одат на трговија, на бизнис. О
Оној светител кој што го славиме, во него добиваме сигурен заштитник и молител и молитвеник пред Бога. Се стекнуваме и со многу други духовни богатства. Домашната слава е семена слава и се слави дома во куќата. Не може домашната слава да се слави во ресторан, во кафеана, во позаимен или во изнаимен простор. Бидејќи нашиот светител не може да не најде таму во тој изнаимен простор или во ресторанот, туку тој престојува дома во нашиот дом, во нашата куќа. На самиот ден на домашната слава, домајчинот со широка насмевка ги дочекува гостите на прагот од својот дом со зборовите «Добро би дојдовте». На оваа домашна слава доаѓаат многу бројни роднини, доаѓаат пријатели, меѓутоа може да дојдат и некои случајни минувачи и намерници, кои што исто така треба од домајчинот да бидат топло примени, затоа што куќата, односно вратите на куќата за време на домашната слава, треба да бидат ширум отворени за секој кој ќе изрази желба да присуствува на таа домашна прослава, односно слава. Овие слави сакам да потенцирам и да истакнам дека беа, а и ден денес се сеуште еден убав момент, еден свечен чин кога луѓето ќе се видат помеѓу себе, ќе разменат мисли, ќе се провеселат, ќе заборават на секојдневните проблеми, обврски, предизвици, задачи кои што ги имаат. Меѓутоа, тоа е убава шанса и да се запознаат младите помеѓу себе. Домашната слава се славела и се слави со векови непрекинато, таа традиција продолжува и ден денес, и морам да потенцирам дека оваа слава луѓето секој својата слава, да кажам, ја прославувале и во добри и лоши времења, и во војни, и во прогонства, и во богатства и изобилие, меѓутоа и во беда и сиромаштија, и во радост и во тага. Значи тоа останало, како што реков, вековна традиција која што луѓето ја почитувале, а и ден денес ја почитуваат, и со големо задоволство и радост ја прославуваат оваа своја домашна слава. Инаку, домашната слава се предава од колено на колено, од татко на син и така со ред. Овде пред 50-тина години, како што и денеска можеш да видиш, имало селски панаѓур. Во тоа време сите сокаци, како и денес, се преполни со тезги. Како во минатото, така и денеска, така да речам, тезгаджи доаѓале не само од околните села, тезгаджи доаѓале и од Прилепско, од Кавадаречко, Велешко, Димиркаписко, Неготинско. Пред 50-тина години денешниме тезгаджи ги нарекувавме праматари. Панаѓурот траеше 3 дена. Се отвараше од сабота пред празник, се затвораше во понеделник кон крајот на денот по празникот. Во тоа време на тезгите имаше се што се вели. Се се продаваше, како и денеска. Но и најсличен бевме ние децата во тоа време, затоа што парите не беа многу барани. Можеме да купиме лижавче, алва, шарено шеќерче, чаша лимонада, прстенче или лотарија за едно кокошкино јајце, грсте жито, паглуче ракија, балонче вино, а многу добро се сеќавам како грст шарени шеќерчина, чичко мечо ми даде кога му ја испеа песната «Домајкине добри гости дојдоа». А да ти кажам и зошто ми даде грст шеќерчина, затоа што отколку му ја испеа песната, што пред малку ти ја кажам, му реков «Чичко мечо, ние дома сме десетмина, ќе ме натепаат, нема да ми веруваат дека сум ти ја испеал песнава». Тогаш галејќи ме по косата ми рече: «Ако заедно со твоите брајча и сестри ми донесете по едно јајце, ќе ви дадам и по една алва», а јас отрчав право дома и за брзо време сите десетмина му донесовме 20 јајца и една квачка, која јас ја суредив од сликом и јошета, но не одеше долго, чичко мечо дојде дома кај татко ми, насејќи ја квачката, каде што они беше гостин, а нам ни тури по една чаша лимонада, се разбира, за снодливоста моја, ми раскажа Илјо Стојановски. Додека ово ми го раскажуваше 40-годишниот росоманец Илјо Стојановски, росоман вриеше од народ. Улиците беа преполни со гости, вистински панаѓур. Јас би рекол сајам во рурална област.
каде што пред неколку години го носи името Духовден фест, продолжувајќи ја многовековната традиција, кога на овој ден се заберувала првата праска во атара на селото Росоман, која прерасна во традиционална манифестација под покровителство на Обштина Росоман. Е, драги мои, како изгледаше овој сајм во селото Росоман, ќе ви доловам во следната документарна емисија.